Драги гледачи, добро вечер и добро дојдовте во емисијата Интерактив на Емнет телевизија. Вечерва во следните 40-50 минути ќе имаме драги гости поврзани со фудбалот. Знаете дека заврши сенскиот дел, спуштена е завесата фудбалска во првата и втората лига на Македонија и затоа ги поканивме наши врвни стручњаци кои што слободно ќе кажам, нивните екипи веќе жарат и пала по истокот. Тоа се Гора Здравков и Никола Кузбанов. Добро вечер. Добро вечер. Реков, сезоната е зад нас. Гора Здравков, шеф на стручен штаб на екипата на Каменица Саса. Никола Кузбанов, шеф на стручен штаб на екипата на Слогот Виница. Да направиме една ретроспектива на изминатата сезона. Да започнеме од повозрастниот Никола Кузбанов. Оно што ме радува, бидејќи веќе 5-6 години сум присутен во втората лига и во третата лига Исток, е оно што конечно Истокот заличи на фудбалска територија, екипи кои што се респектират и кои што далеку од поранешните години ги променија условите. Јас сум бил во Виница, знам, кога се играше третата лига, имаше трева некаде околу половина на метар, меѓутоа мое впечаток е дека далеко-далеко се подобрили условите. Збор да најнапред за условите, како ве примија во Виница, па после ќе се сврнем и со Горан. Добар вечер, поздрав до Емнет телевизија. Да се заблагодарам на поканата на оваа телевизија, која што ни дава за можност да ги презентираме сите наши идеи, да ги презентираме нашето видување во надпреварите од втора лига. Една голема благодарност и од спортските работници од Виница и пошироко, кои што преку оваа телевизија едноставно доаѓа популаризација на фудбалот посебно во Истокот и во цела Македонија. Што се однесува до Виница, тоа е нели град релативно помал, кој што фудбалот во неколку години назад беше во стагнација, веќе втора година се во втората лига. И мислам дека сега веќе интересот за фудбал е на повисоко ниво. Добро сум примен во екип, во групата, во самиот град, во екипата. Мислам дека полекано сигурно некои работи ги ставаме на место како што треба да бидат. Екипа која што доправа треба си го да ја добие својата физиономија, како организацијски, така и на фудбалски план. Мислам дека полекано сигурно ќе значиме нешто во фудбалска Македонија. Следејќи и вашите настапи и секако во социјалните мрежи, едноставна е оценката дека и после победите и после поразите нема како едно време уа. Си даваат слобода на вивачите, ценејќи го вашиот труд, да кажат, еве, денес имаме слаб ден, идемо дајде другата утакмица, одаме на победа. Што е една нова карактеристика за гледачите на Истокот? Па вака, значи, секој успех се добро е примен кај сите навивачи во Виница и пошироко. Нормално и во Падовите секогаш имаме поддршка од верните навивачи, од љубителите на фудбал во Виница. Имаме позитивни критики во дадени моменти, секои оние слаби страни треба да се уочат, да се елиминираат во наредниот период. Се надевам дека сето тоа за сега има една добра атмосфера, се надевам дека ќе остане подолг временски период, така? Да. Горан, фудбалската кариера ти е окончана, заврши во екипата на Каменица Саса, веднаш потоа премина во тренерските води. Збор два за твојот прием, како се случилоше во Македонска Каменица, како те примија до вчерашните соиграчи, ми се чини дека беше и капитен на екипата, и одеднаш во нова улога. Дали имаше некој недоумица, дали некој несигурност, или едноставно зелениот терен го замени со она клупа? А најпред добро вечер до гледачите Емнет телевизија. Благодарам за поканата во вас. Видете, значи јас, за мене таа средина беше позната, поради тоа што, нели, како што рековте, играв активно таму цела година. И потоа се роди една идеја од страна на тогашното руководство да ми дадат шанса да пробам да почнам како тренер. И искрено малку се мислев на почетокот, затоа што сето тоа се случи многу брзо и после короната. Значи, само што првенството беше во прекин и може би тоа и беше и пресудно да прифатам, бидејќи имавме голема пауза,
Требаше одново да почнем сега, бе веќе во минати години, така да, ето, прихватив на некој начин. Принесум феноменално, средината ми беше позната, горе-доле играчите ги знам сите, бидејќи со поголем дел од нив игра во тоа време. Капитен не бев на тимот, значи не е и битно тоа, имаше други таму фудбалери кои што беа задолжени за таа работа, така да се на се почна една добра приказна која што мислам сега за себе и добро се одвива. Збор да е истото прашање за тебе за условите. Знам, трибините беа дотраени, теренот малко скудеваше, меѓутоа сега во оваа сезона трибините реконструирани, има столчиња, тука се навивачите, багерите кои што на секој надпревар едноставно дуваат во грб на играчите и сте 12-ти помагател. А видите, инфраструктурата, мислам дека са се располага со добра инфраструктура, бидејќи имаме и помошен терен, терен на кој што ги игра на официалните надпревари. Имаме тука и куќата на фудбалот која што е добро организирана со теретана, со услови, со облекувални, така да што се однесува до инфраструктура, мислам дека са се подготвена во тој дел, можеби некои мали нијанси фалат. Ете, до пред некое време, мислам дека и трибината беше реконструирана целата, така да во тој дел полека, но сигурно клубот напредува во добар правец. Што се однесува до публиката, значи таа ни е верна. Еве, поздрав до навивачката група Багери, кои што не следат, знаат да препознаат кога работиме добро, се радуваат на нашите победи. Нормално е кога губиме, мора да има и разочарани луѓе. Тоа е составен дел, ние се бавиме со жива материја, така да сето тоа е составен дел од спортот. Играчки, дали имате одврзани раце од ръководството на клуба? Рековте дека сте благодарни за сето тоа, меѓутоа, за да се подврати една екипа, сигурно секој од вас си има ростер, си има тефтер на кој играчи смета. Нормално тука е секогаш костурат, меѓутоа, кога дојдат до нови играчи, каква ви е судбината? Дали имате одврзани раце или сепак према финансиите се раководите? Кузбанов, во тебе да почнеме. Со моето одење во Слога Виница, уште во четокот кога во месец јуни, во тој период беа други луѓе во управата на клубот, со нивниот договор, со нивна желба, значи се договоривме на кој начин ќе функционираме, барав од луѓето од управата на клубот да имам потпуна автономија во одлучувањето околу делот на играчите, нормално со заеднички договор, со заедничка стратегија, сето тоа да го направиме. Од нивна страна беа обезбедени добри услови за подготовки. Од моја страна да го направиме онај исчекор, да оформиме екипата на Слога. Мислам дека успеавме во тој дел. Во периодот кој што помина, сега следуваат анализи после завршетокот на преварите на полусезоната. Од некои од играчите сме задоволни, од некои делумно и не сме задоволни. Затоа се овој период сега кај што анализите веќе завршуваат и постов на тоа ќе ростерот за пролетниот дел ќе го креираме во наредниот период. Горан, истото прашање за вас, со едно додато прашање, ми се чини дека после подолга пауза од вашите ряда ви имаме и репрезентативец. Да, Мартин Мисердовски беше повикан за репрезентацијата до 21 година. Едноставно, мислам дека тој заслужуваше да биде повикан, да му се даде шанса, така да најверојатно тоа беше еден поширок список, пошто откажа многу од замислите некои фудбалери кои што беа во идеите на селекторите, откажа, па така беше накнано повикан. За пример, за мене како тренер и за клубот, како САС, тоа е на голема сатисфакција. Од друга страна, што се однесува до првото прашање, значи, имам доверба од управата, дадена ми е таа одговорност да го креирам и да го создавам тимо. Јас реков дека поголем дел од тие фудбалери ги познавам затоа што бев и активен фудбалер со нив. Веќе полека, но сигурно клубот, тимот и клубот ја добива таа физиономија што ја бараме. Нормално е дека секој ќе има потреба и од нови играчи, од некои да се ослободиме. Така да јас лично акцент ќе ставам пред се, цел ми е да се задржат сите фудбалери кои што продефилираа во овие 6 месеци, затоа што многу полесно ќе биде да одработиме и припремен период, бидејќи знаем, ги познаваме своите навики едни на други, самите фудбалери се навикнати едни на други, така да
имаме потреба от појачање, најверојатно ќе се појачиме со една или два фудбалери. Ќе видиме, се уште анализираме, гледаме, пратиме. Јас лично сакам во клубот да доведеме фудбалери кои што ќе подигнат нивото. Нема да земаме фудбалери пошто зашто, затоа што имаме реков. Ако успееме да задржиме оваа екипа, ние ќе бидеме повторно конкурентни и во пролетниот дел. Со секој почет кон сите играчи и на Каменица са седна слога, меѓутоа би ги издувал имињата на Дарко Алексовски и на Иван Митров. Прочитав синоќа дека тие се и во идеален состав на двете втори лиги Исток и Запад, заедно со третиот штипјарец Иван Николов, кој што настапува за Скопски Вардар. Зборува еве за нив. Отскоклуват со своето мајсторство, меѓутоа тоа некако делува неприметно, значи и тие се пива, се вклопуваат во составот, може би да бидат иницијатори на многу акции, меѓутоа и нив ги краси оно другарство, не отскоклува, да речеме, како од звезда да се понесуват. Ај најпровин за Дарко Лексовски, потоа сака да се редобрази Кузбанов за Иван Митров. Видите, работи се за двајца искусни фудбалери кои што имат многу натпревари во своите нози во праволијошка конкуренција. И мислам дека го дадо својот предонес, ете ќе кажам за Дарко Левскоски, пошто е во мојот тим. Значи, со неговото искуство допринесе доста многу во тимот. Младите учат од него, учествуваше може во неважните натпревари со асистенции и со голови. Мислам дека такви фудбалери му се потребни на секој клуб. Младите имат од кого да учат. Јас располагам во тимот со 3-4 искусни фудбалери. Значи нашата екипа е направена од добар склоп од искусни, млади, надежни фудбалери кои што доправа треба и се желани да се покажат во македонскиот фудбал. Така да дај Боже да имаме уште еден двајца слични фудбалери такви. Од тој калибер. Да. Кузманов. Па респекти за двајцата фудбалери. Одлични во својата работа. Вистински лидери во тимовите, посебно можам да кажам за Иван Митров, тој е пример и за помладите и за останатите во екипата. На секој тренинг, на секој надпревар го дава својот максимум. Не калкулира, секогаш е позитивен. Едноставно неговиот квалитет доаѓа до израз. Тој е и најдобар стрелец во екипата, со постигнати 7 гола. Значи нешто што кажува дека навистина е така. И се надевам дека со добри подготовки, иако е веќе во подоцените години од фудбалската кариера, мислам дека може да го даде својот придонес уште повеќе и да даде еден печат на оваа цела година на преворачка, во која се надевам дека Словакија има добар резултат. Благодарики на одличната соработка со Фудбалската федерација на Македонија, наша темна телевизија оствари 15 директни преноси и особено бев изненаден, дори уплашен, токму на мечот во Македонска Каменица, кога Иван Митров како поко се падна. Зашто се работеше? Па вака, тоа е еден немил настан кој што да сакаме да го забравиме што порано. Не може контакт, не обрашен, да, значи... Да. Се случи тоа, едноставно колабираше на теренот. Значи, предходната недела, пред напреварот, Иван Митров не тренираше со екипата. Имаше прехлада, се правеа тестови COVID, беше негативен на двата COVID теста. Во консултација со докторот и со него лично, дојдовме до сознание дека може да игра и затоа беше и на клупа, бидејќи беше едноставно цела недела во тренажниот процес, се плашев за она енергетска способност која што има како залиха, колку би можел да издржи. И се случи тоа што никој не го посакува, се надевам дека тоа треба да биде на некој начин и пример за сите. Живееме во време на COVID, на пандемија, која шо некој од нас може би во ход го едноставно го прележува, го поминува тој дел. Сигурно дека тоа е болест која шо остава траги во нашиот организм, така да некои параметри кои ќе ги имате од вашиот матичен доктор, може би се кој не се така како шо се. Меѓутоа тоа е и доказ, колку се сака дресот на слога, се рискира дури собствениот живот. Капитенски Иван Митров, последна недела мирување, благодарајќи на вас, вие го заследивте првото полувреме, влезе некаде при крајот, меѓутоа и самиот тој чин докажува дека колку е неговата желба да помогне на своите другари. Јас го знам, меѓутоа, еве за гледачите, колку заврши тој надпревар? Во Каменица? Во Каменица, Саса. Па да, Саса Каменица, Слога Виница 0-1,
победивме на тој надпер. Меѓутоа, настанот кој што се случи со Иван Митров, искрено не ни дозволи да, така да кажам, да се израдуваме на победата. Сите бевме вперени и со мислите бевме кон него што ќе се случи. За среќа, за краток временски период, после завршетокот на преворот, си дојде во нормала. После тоа имавме една, имаше една репрезентативна пауза во којшо периодот од тие 15 дена му даде за право да се рехабилитира, да се поврати у нормала. И до крајот на полусезоната Иван Митров ги одигра сите на превар и даде апсолутно полн придонес. И тој само може да биде пример за помлади како се сака фудбалот и како се едноставно гине на теренот за секој бот. Покрај вас како шеф на следниот штаб сакам да истакнем и логата на докторите, особено на вашиот доктор на Каменица Саса, кој што имаше еден случај во Штип, а и секогаш кој е дали на гости, тој меѓу првите, не ми текнува се за името, како се викаше, меѓутоа, знам во Штип кога се играше, му се слоши на еден камерман. Дојде и Георги Стојтев и вашиот доктор, за 2-3 минути го повратија човекот, а исто случај беше и со Иван Митров. Значи, докторите се луѓе кои што не само на собствениот играч помагаат во секоја милост и немилост на противничките играчи. Па добро, тоа е на работа. Едноставно, ние само да посакаме да се случуваат што помалку такви и да имат они што помалку работа за време на преварите, па без разлика, ете, имаше немил настани во публиката. Значи, не сакам многу да коментирам такви ситуации поради тоа што се стресни. Да, и ковид ситуација, пандемија. Едноставно можат да делуват и на моменталната состојба на фудбалерите и општо и после тоа така да можам само да посакам да имам што помалку такви немам и настави. Екипите ви се на заслужен зимски одмор. До кога ќе дарае паузата, кога ви е закажен за првата прозивка? Па најверојатно ќе почнеме негде околу 10 јануари, значи после Божикните празници, едноставно фудбалерите заслужуваат одмор, треба да одморат, а ние, како што каже и колегата, треба да се консолидираме, да видиме на кој начин ќе се појачаме, од кого, на кои фудбалери ќе им се заблагодариме за присуството и учеството во клубот и придонесот кој што го дале, така да во овие 20 дена ни преостанува една работа мокотрпна која што мораме да ја завршиме ако сакаме да бидеме конкурентни на пролет. Бидејќи целата пролетна сезона зависи од тоа како ќе го изработиме овој преоден рок. Козмано, вие? Па вака, јасно ни е на сите нас кои што сме подолг временски период веќе во фудбалот дека пролетниот дел е секогаш потешкиот дел од првенството. Во пролетниот дел секогаш бодовите се, да кажам, позначајни или поважни во однос на тоа кој на која позиција ќе заврши, дали ќе испадне, дали ќе биде борба за прво место, па еве сега оваа година има и реорганизација на самата лига. Така да очекувам дека во овој преоден рок истото ќе освежиме екипата, мораме да освежиме екипата на некои позиции во самиот тим кај што дојдовме до заклучок дека ни фалат можеби поквалитетни, поискусни играчи, ќе пробаме да го завршиме тоа како што доликува. Доколку успееме, се надевам дека на пролет ќе играме исто така многу важна улога во втора лига група Исток. Се надевам на добри подготовки кои што исто така некаде планираме околу 10 јануари да ги почнеме после Божикните празници. Се надевам на дека ќе можеме да ги поминеме сите фази од подготовките, да ја подготвиме екипата за да може во пролетниот дел да го даде својот максимум. Пред мене е табелата, ќе замолам режијата, ако може да ја прикаже, да направиме сега една ретроспектива на есенскиот дел. Одиграни се 15 кола. За сега првото место го делат победа од Прилеп и Слога Виница по 32 бода. Екипата на Каменица Саса е на третото место со 31 бод. Победа има гол разлика 35 постигнато, 13 примено голови. Слога има 20 постигнато, 15 примено. Каменица Саса има постигнато 20, а примерно само 6 голови, што доволно зборува дека е најдобрата одбрана во лигата. Ми се чини дека и во сите три лиги, во втора лига и запад и во првата лига. Еве да започнеме од Горан. Збор 2 за изгледот на белата, за табелата, за можностите кои ще ги имате, за неуспесите некои, може би, кога човек најмалку очекува, дојде до кикснување. Да.
Па видите, гледавайки табелата вака е поделена на три дела. Значи първите четири екипи са сите активни за първото место. Потоа в средината на табелата екипите на Кожов, Китго и Осогово. Па тука би оставил и Детонит. Мислам дека тие четири екипи се борят Грачевито за кой да биде едноставно, кой да остане. Да го изпъкне баражът. Не е само за баражите, едноставно борбата ќе види кой да остане во единствена да. Втора лига. Така да, додека екипите на Братство и Локомотива, мислам дека реално нямат веки никакви шанси едноставно за таа желба или единствена втора лига. Додека Реков да не се повторно, значи Беласица, ние, Слови и Поведа, влегуваме со реални шанси за сите за борба за првото место. Най-битно е според мене ќе видат наредните три кола во пролетния отдел, каде што после тоа нели ќе се преформулира, ќе има нови Бербигеров систем, ќе се преформулира нов распоред и од самото тоа ќе зависи. Мислам дека сите ќе имаме 5 надпревари дома, 4 во гости, а сега зависи кој каде со кој како, се зависи од кое место ќе видиме на табелата, не само од нас туку и од ете тие од средината на табелата екипи. Се е отворено. 9 победи, 4 реми, 2 порази. Да. Пораз против Слога на домашен терен. Имаме 2 порази од Слога Виница и еден пораз кој што реално од Локомотива градско изгубивме неочекувано. Имавме криза во тој дел од првенството негде после 9-10 коло. Така да успеавме да се вратиме. Мислам, јас лично сум презадоволен за тоа што во тие моменти застанувавме 4-5 бода позади првите две екипи. Се од оваа страна, како гледам табелата, изгледа супер. Ми се чини, тоа е мој впечаток, дека нито ти, нито Кузбанов немате никаква реакција на судењето. Па добро. Или не сакате да го коментирате, или еве, што се вели. Знаете како, што се носува до мене, јас сум повише незадоволен од тоа. И реков и во некои мои излагања предходно и коментари од терените на некои екипи. Значи, едноставно, кога сакаш да играш фудбал, мора да има добри терени за да играш. Условите за да. Значи, пред се на официалните терени, кај што настапуваат тие екипи. Значи, ако има добра подлога, екипата физички припремана, може да го покаже тоа што го знае. Што се однесува до судењето, нормално, и тие можат и да погрешат, и тие се живи луѓе, има и грешки. Нема многу голема замерка на судењето за тоа што како и да е, нити сме премногу оштетени, а нити сме и нешто наградени. Еве еден факт само можам да кажам дека ние немаме во 15 кола немаме пенал. Значи немаме досудено пенал за нашата екипа. Имавме минимум 5-6 ситуации, но ете, и моите фудбалери и јас немаме потреба од реакција. Така да, ако така процениле тие, тоа е тоа. Да. Кузбанов, твој поглед за табелата, ќе замолам режијата ако може да врати табелата, коментар. Еве, вие имате 10 победи, 2 реми над превари, 3 порази. 3 порази, да. Па според местото на табелата, оно што го кажа колегата Здравков е дека овие 4 екипи равноправно ќе влезат во борба за највисок пласман. Наредните 3 надпрева исто така се сложувам дека се многу важни и потоа се прави тој Бергеров систем во зависност од положбата на местото на табелата и се одлучува распоредот. Само за една информација, значи последното коло од Бергеровиот систем, екипата која што ќе заврши на прво место игра на домашен терен со екипата која што ќе биде втора. Значи тоа е можеби некој надпревар кој што како што изат сега работи, можеби тој ќе биде пресудниот надпревар за кој да биде прво место и за пласман директен во првата лига. Што се однесува до екипата на Слога во овој момент 10 од 15 надпревари, 10 победи, 2 нерешени и 3 порази, во кои што барем во последните 2 надпревари имавме еден пех од недостаток на 3-4 клучни играча. Да споменам, пораз од Беласица, Осогово и Детонит. Да, пораз од Беласица, Осогово и Детонит и два реми надпревари и тоа едниот е со Детонит, а вториот е со Беласица, да, на домашен терен со Беласица и на домашен терен со Детонит. Посебно последните два надпревари оставија длабока трага, изгубивме 5 бодови.
предпоследниот натпревар дома со Детонит, тоа се два бода. Кај што после водството 1-0 успеа гостите да изравнат 1:1, изгубивме два бода. Недостатокот од тие 3-4 играча кои што беа повредени, кои што имаа картони и што едноставно не беа во екипа. Немавме замени за нив. Стануваше збор за два централни дефанзивци, два штопера и еден десен бочен и еден везен играч. Тоа е за една екипа како што сме ние, премногу. Во ростерот на играчи е голема разликата меѓу првите 11-12 фудбалери, рачунајќи тука и еден голман, и оние што остануваат уште 4-5. Сакали или не, нашите зборам за Слога Виница, во овој момент и од финансиски аспект, барем до сега, и од аспект на играчки кадар, ситуацијата беше таква. Се надевам сега во наредниот период, дека тоа ќе го смениме, значи ростерот на играчи ќе добие една друга физиономија, и се надевам дека конкуренцијата ќе биде многу поголема, за да можеме во дадени моменти да не жалиме за оние што не играат. Постои една друга работа во која што во современиот фудбал, нели, знаеме дека и системот на ротација се применува кога едноставно играчите се истрошени, кога надпреварите се во ритам како што беа последните три сабота, вторник, сабота, и то и тука доаѓате до апсолутно до една мат позиција каде што немате едноставно решение. Немате брзи нозе, немате свежи нозе едноставно. Не можете да пуштате играчи во игра кои што апсолутно не можат да ги задоволат, така да кажам, ни основните критериуми. Меѓутоа, тоа што поминало може да ни биде само патоказ и да видиме што не треба или што ни треба во наредниот период. Ако сето тоа го изанализираме добро, да знаеме што бараме во нареден период, мислам дека немаме, не би требало да имаме проблем. Што се однесува до ефикасноста, постигнати се 20 голови, примени се 15. Искрено од ефикасноста на екипата не сум задоволен и затоа еден од таргет играчите ми е тој шпиц играч. Ќе се потрудиме во овој период да го најдеме, да го обезбедиме, за да можеме да ја подобриме ефикасноста. Само за една илустрација, фудбалерот кој што игра на таа позиција е од Шкупина позајмица, тоа е Ерион Шуку, репрезентативец на U18, значи релативно млад фудбалер, но и тоа со неговото едноставно искуство не успеа да даде еден печат повеќе во делот на ефикасност. Се стварат шанси, се стварат. Имаме една статистика посебно за него на последните три надпревари како што беа во последователни, значи игравме во Братство, па игравме дома со Локомотива, па гостувавме на Осогово. На сите тие три надпревари, истиот тој фудбалер имаше 11 шанси. Од 11 шанси успеа да постигне само еден гол, што е катастрофален лош процент. Тоа е релативно млад, јас верувам во него, во неговите способности и квалитети, меѓутоа ефикасноста мораме да ја подобриме во тоа случај. Интересно, и Победа, и Слога, и Каменица, Саси, и Беласица има своји моменти, односно владеење 2-3 кола на самиот врв на табелата. Колку е тоа императив плюс или е негативно да се одржи клубот на врвот? Дали ви смета или едноставно играчите го прифаќаат тоа дека следниот направар сам по себе ќе си дојде до Победа? Кузманов, еве, да продолжим со тебе. Значи, бевме во ситуација... Имаше период Слога кој беше неколку кола на прво место. Да, да. Самиот изглед на табелата ствара еден психолошки притисок. Не само кај нас, луѓето кои што го водиме клубот од управата и стручниот штаб, посебно кај нас од стручниот штаб, така и кај самите фудбалери. Значи, да се биде прв, на некој начин е тешко да се стигне. Да се остане на таа позиција е уште потешко. Затоа викам дека и сега во пролетниот дел ќе бидат надпреварите уште потешки и уште по на високо ниво, бидејќи на секој надпревар се бара бод повеќе. Да се биде прв после победата или после излевањето на табелата е убав момент. Меѓутоа тоа е една голема врска, голема врска и во делот на организација на клубот и во делот на подготвување на игра за наредните надпревари. Така да тешко е едноставно да се остане на чело на табелата. Да. Квалитетот е израмнет, значи секој од екипите, посебно овие 4 екипи, располагаат со идентичен квалитет, би рекол. Тук и таму со некои нијанси на одредени надпревари, мотивација, имагинација на поединци можат да го решат надпреварот и така да се надевам дека во тој период, во период кој што следува, ќе го
сето тоа добро изработи. Здравков, истото прашање за тебе, ми се чини дека вие бевте на цело на табелата, кога се дуваше оне пора со братство. Автоматски, бидеќи подобната разлика тука некаде, овие три екипи, со напомена дека Беласица во почетокот имаше, ме тоа имаше токму кик со вашата екипа во Струмица. Како оценувате? Па, после тој надпревар ние бе, мислам дека бехме во предност со 4 боди и пак останавме на прво место. На првото место го изгубивме после поразот од Слобовиница, значи два порази во серија. Нормално, јас знам дека, знаете како е, најтешко се одржува првото место. Значи, тоа е притисок за самите фудбалери, за сите, општо, знаете се како е и публиката очекува, кога сте први, многу повеќе се работи за млади фудбалери. Во тој период имавме и двајца повредени фудбалери, двајца кои беа заразени со ковид, значи во еден ростер од 15 фудбалери да ти фалат, како што кажа и колегата, 4 фудбалери е премногу. Така да малку ни се наруши тој ритм на добри надпревари, но јас реков, сум задоволен поради тоа што многу брзо излеговме, многу брзо. Значи во 2-3 кола успеавме да се вратиме пак во тој ритм и тука сме сега малтене на исчеков со Слобовиница и победа. Не сум задоволен од реализацијата исто. Ете и ние имаме 20 голови кои гледаме табелата, создадавме премногу шанси. Тоа е, значи, ако видиме сите фалат малку воопшто во македонскиот фудбал таков тип напаѓачи, голгетери, значи во сите, па мислам дека и во првата лига, бидејќи имавме доста време да пратеме, едноставно ние тоа го знаеме дека најтешко е да се постигне гол во фудбал. Значи можеш се да направиш, а си игра за гол, за тоа е тоа што ја прави публиката срекна, фудбалерите, тимовите, управите, така да... А може ли да кажеме дека доволно работите на тренинзите за околу тие офанзивни задачи? Мегутоа, ќе спадне порано, нишанските справи лошо подесени или добро обрани на голбаните? Види, значи, посветуваме доволно внимание на завршница, на организација на игра, сето тоа е еден тренажен процес кој што го негуваме горе-доле сите. Знаете како е, секој кој игра фудбал и што се занимава со оваа работа, знае дека сето тоа е момент. Концентрација, дали фудбалерите имат се во доволно одморени или се во преголем замор, значи одлучуваат нијанси. Значи јас сум 100% сигурен дека сите фудбалери на светот кои се занимаваат со оваа работа сакаат да дадат гол. Така да некој што се случува и тоа може да промашиш веќе кога ја гледат и топката во гол и сите од публика и од надворно, тоа едноставно се случува. Меѓутоа пак ќе повторам на констатација. И во победата и во поразот едноставно имате поддршката од навивачите. Тоа го велат тие самите на трибините и секако по социјалните мрежи. Секој победа е последена со селфи со облекувалдата. Секој пораз е, како да кажам, прогнозерска страна на навивачите дека ајде следната утакмица ќе биде подобро. Па добро, фудбалот е за тоа еден од, нели, како се вика, најважна споредна работа на во светот, кај што се инволвирани голем број на луѓе. Тука се навивачи, тука се фудбалери, управа, па Facebook поддржувачи, па тоа е една едноставно голема зараза и мислам дека ние кај нас, бидејќи станува збор за релативно помали општини во кои што немаме премногу, нели, жители, сите тие се тука активни, сакали или не, ги среќаваме. Ако не денес, утре, задутре, комуницираме, дали преку Facebook, дали лично, кои се проблемите, на кој начин да ги решаваме. Се појавува една задоволство, една друга атмосфера која победите, која ќе бидете горе на прво место, па второ, па трето, па се појавува некои критики кои ќе изгубите, што е сосема нормално. Така да, посебно сега можам да кажам за Виница, подолг временски период Виница не била во една ваква ситуација да биде во самиот врв на табелата, да деле прво место. И на еден начин сите сме свесни и задоволни и сме радосни за целата таа ситуација, но и тоа на друг начин најголемиот терет паѓа на луѓето од управата и на нас од стручноста заедно со фудбалерите, бидејќи сите од нас очекуваат дека не треба ние веќе никогаш да изгубиме додека играме во првенството.
Тоа е многу тешко, затоа викам дека можеби ќе стасате тешко до прво место, а уште е потешко да или до второ или не е битно, во самиот врв, уште е потешко да останете таму. Сериозни се ситуациите, сериозни се надпреварите. Оно што каже и колегата Здравко дека мене ме на друга ситуација во нашиот македонски фудбал, да речам, сум разочаран и се толку години стагнира и тоа е во место. Тоа е таа инфраструктура која што не ни дозволува едноставно и ние како тренери и самите играчи да се доискажат, бидејќи можете вие да имате замисли какви сакате. Можете вие да правите тренажни процеси какви сакате. Фондот на играчи го имате според квалитетот и според потенцијалот. Ако излезете на терен кој што е, да речем, неприлагоден, недобар, неквалитетен, не можете вие да креирате некоја добра игра. Многу е полесно на екипи на такви терени кои што се одлучиле да се бранат или се одлучиле да едноставно да не го изгубат над преварот, ќе се сконцентрираат во одбраната, во таа нивна прва зона и ќе се едноставно ќе се бранат и вие можете да се истрошите на тој надпревар, може да изгубите со една контра или може да направите максимум нерешено, да издемете еден бот. Меѓу тоа, на жалост, многу години назад ништо не се случило во тој дел. Значи, ниту фудбалска федерација, ниту луѓето кои што ги водат клубовите, пред се овие се клубови во собственост на локално ниво, многу ретко се приватни клубови, втора лига група Исток, па 90% мислам дека се под капата на локалната самоуправа. Терените на кои што се игра се многу години назад, не е премногу ништо, да кажам, вложено во нив. Така да, фудбалска федерација, според мене, треба да се позанимава со тој проблем. Треба во нареден период да се размислува во неколку градови да се обнови тој тренат терен, да се постават нови критериуми, стандарди, кој би можел да добие лиценца за настап и втора, па да не зборуваме и за прва лига. Оти едно е да имате желба и да имате финансија, ама ако немате инфраструктура и услови за работа, едноставно не ви е местото таму. Може би да кажеме дека во последно време, следејќи ги социјалните мрежи, барем вие во Слога Виница имате некои донации од наши гастарбатери, а големи љубители на фудбалот. Истото се однесува и за Каменица САС. Па така, сега со самата атмосфера створена во самиот град, се едноставно луѓето се интересираат и сакаат да помогнат. Меѓу тоа, сето тоа е во краткорочни погледи, не е ништо на трајна основа. Сега зборуваме овде за еден терен кој што треба да се обнови, зборуваме за субликувални кој што треба да се обноват, зборуваме за помошен терен кој што треба да го имате во секој момент на располагање. Зборуваме за опрема, зборуваме за сместување, за сите тие работи кои што се пропратни за една екипа да биде апсолутно успешна. Кога сме кај Слога Виница уште, да не ги запоставиме, вие сте шеф на стручен штаб, меѓутоа, кои ви се помошници, бидејќи тие имат некој си удел во креирањето на екипата? Апсолутно. Значи, со мене е Тиквешанец Бобан, асистент тренер. До пред месец дена беше исто така и Тамер Јамаковски тренер на голманите. Да. Од аспект на стручен штаб е тоа, тука се е масер, тука е доктор, луѓе од Виница кои шо. Со самото тоа, во наредниот период ќе го докомплетираме стручниот штаб и со фитнес тренер, кој што веќе сме во завршни преговори. Го имавме на располагање во почетокот на летниот период. Потоа, заради заминување во странство, таа позиција ни остана испразнета. И се надевам дека во наредниот период ќе го се тоа докомплетираме како што треба и ќе настапиме успешно и во подготителниот период да бидеме спремни. Здравков, кајте ви како ситуацијата? Асистент ми е Горан Гоцевски, додека тренер на голманите е колегата Стојче, така да имаме на располагање двајца доктори, масер кои што се активно вклучени во клубот, на располагање се 24 часа, додека поголемиот, нели, за време на тренинг, поголемиот дел од фудбалерите живеат во Каменица, така да имаат контакт со нив цело време, ако имаат било каква потреба, значи тие се тука на располагање со нас. Ето една голема благодарност до сите нив. Значи, ќе кажам јас, организацијски сме добро поставени, реков и преска дека ни фалат некои работи, пред се, мислам, околу тие стратегии, на кој начин, знаете како, ќе се повторам те да со колегата,
дека една е желбата дали за влегување во прва лига или многу е, според мене многу е поважно ако дојде до влегување во прва лига да останеме, да бидеме подготвени и да се задржиме на тоа ниво. Ако не порно е, нели, ако треба се почека уште една година да се створат сите тие услови, да се направи добра клима за се. Имаме феноменална публика, реков дека инфраструктурата е на задоволително ниво, нормално е дека треба да се поправат многу работи. Така да ќе видиме, ќе работиме во цело. Се зависи од самите спонзори, од финансиите, бидејќи да не забораваме дека без финанси не може да се спроведе ништо. Значи, парите се број еден. Мора да бидеме свесни дека сега не очекува и една друга ситуација, единствена втора лига која што мислам дека нема да биде ништо послаба, може би неквалитетно, не мислам на квалитетот, нормално дека втора лига и прва лига не може да ги спроведуваме, но финансиски дел, рачуните, например, ете и ние и Слога Виници имаме сигурно 3 до 4 пътувања во западниот дел до Охрид, тоа се долги пътувања, каде што ќе треба да има карантини, каде што ќе треба најмалку да се, знаете како, да се патува 2, 3, па дури 4 ручици, значи треба клубовите сите кои ќе бидат учесници во самата таа втора единствена лига да бидат подготвени и спремни за тоа. Значи, колко да се големи апетитите на навивачите, вие од технички аспект и од квалитет мора да водите сметка за сите овие проблеми, финансиски, организациони, карантини, доручоци и ручоци, што ќе рече дека тоа е еден нов комодитет, бидејќи не е лесно втора лига, аматерски и прав професионален футбол у првата лига. Добро, јас реков, значи тоа е, разликата е евидентна. Ке видат едноставно сите луѓе кои што се биле во футболот, имаме ете ние некој искуство, тоа ние јасно и го знаеме. Значи мора да сванат и сите други кои се инволвирани од управен одбор, навивачи, ете, истата, во истата ситуација и Каменица Саса, значи, тие има, значи, Каменица кој футболски клуб има добра традиција, добра историја во времето на бивша Југославија, па и од осамостојувањето на Македонија. Едноставно пред тоа, после тоа има некоја криза од десетина години, може би повеќе не беа присутни нити во втора лига, нити пак во прва лига, така да едноставно сега се тоа воја одново и од почеток. Значи, ќе се сретнеме сега со правата вистина. Традицијата вели дека Македонски Каменица и Виница се стари фудбалски центри во кои што изникна и зрте и се прославија многу квалитетни фудбалери, некои беа и репрезентативци. Можеме ли да дадеме една оценка дека стварно во последно време се игра доста квалитетен фудбал на истокот, што само од себе зборови и посетата на трибините, Кузбанов? Да, така се, значи во последно време, посебно во Виница, минатата година завршиле на позиција број 4, значи во втора лига група Исток. Оваа година, значи се надеваме дека таа позиција ќе ја подобриме. Враќањето на публиката на самиот стадион е веќе еден импулс голем. Интересот кај помладите генерации, посебно од пионерско-младинската школа, веќе е зголемен. Тоа е еден податок кој што кажува дека веќе се разговара за фудбалскиот клуб Слога Виница. И Слога Виница веќе на назад неколку години подлог временски период не учествуваше активно во веќе втора година, само во втора лига, пред тоа било долг временски период во трета. Едноставно тоа не е процес кој што можете преку ног да го завршите и да бидете веќе стабилен клуб со сите тие нели карактеристики што треба да има еден клуб. Затоа мислам дека сега во овој момент се уште има простор и време за една добра организација, за консолидација, па и да се игра во таа единствена втора лига, тоа ќе биде едно големо искуство и од аспект на финанси, и од аспект на квалитет. Се надевам на многу по-квалитетни надпревари, бидејќи тука веќе да не спомнуваме уште сега да не ги отпишуваме од прва лига и Педистер и Борец и не знам кој би можел да биде од тие. Замислете, тука е еден Вардар кој што дали ќе влезе или ќе остане во единствена втора. Тука е Беласица со име, сериозно, тука е, ајде, да не спомнуваме Тетекс, па да не забораваме некој Гостивар, па што ја знам, Охрид. Тоа се се екипи кои што имаат сериозен рейтинг во македонскиот фудбал. Ние сега треба преку ног да застанеме рамо уз рамо со нив. Сето тоа можеме да го направиме со една стабилна финанска конструкција, со една добра организација во самиот
клуб, бидејќи се што ќе се импровизира, се што ќе се направи на кратки стази, нема да донесе резултат. Тоа јас сум убеден дека е така, преку неоки не се прави екипа. Морате да длабоко да навлезете во проблемите, морате да направите добар ростер, добри подготовки, финансиски да, како што кажавме, да бидете стабилни, цврсти, ако сакаме нешто да направиме заеднички. Инаку, сето друго може да биде епизодно. Сега е во ред, добро, сите сме тука задоволни, меѓутоа, оној главниот дел, финансиски, доколку не е како што треба, секогаш ќе се појавуваат проблеми. Да не ги запоставиме младите. Како стоите со переносот на младинските категории? Знам дека не е ваша работа, има се координатори, меѓутоа, дали постојат школи и во Слога, и во Кабеница, ајде, Здравков. Па да, ние од ова година, значи, се формиране сите категории, така да активно учествуваат пионери, помоди пионери, кадети и младинци. Има и тие возрасти кои што се во детските лиги, така да активно учествуваат, се прават сега. Исто, мислам дека е необходно за да се учествува во единствено втора лига, мора да се имаат сите тие категории, така да тоа е една припрема која што клубот на време ја направи. Значи, мислам дека во тој дел ќе напредуваме уште повише. Малку е проблем дефицитарно е со млади фудбалери, со деца кои што знаете како сега треба една огромна бројка од деца да ги имате во клубот и да се грижите за нив. Тука се исто патувања. Замислете дека сега пак се навратам на истото. Исто е, значи истите екипи треба да играат со истите патувања, така да се е финанси, се е трошоци, се е организација. Значи мора едноставно доста време. Меѓутоа важни се тие помладоци за челитење, калење, утре ден, други ден ќе затропат тие на првиот тим. Добро. Помладок, поевтиње фудбалер, друго ко се оде на за тоа се тие млади категории, едноставно тие деца утре ќе сонуваат да заиграат за прв тим, па од која школа потекнуваат, ете, конкретно за нашата школа, за Каменица Саса, значи сигурно имаат желба да заиграат за прв тим, потоа и за репрезентација и да излезат да направат интернационална кариера. И за нив лично е убаво да имаш добар сениорски тим, каде што тие ќе горат од желба да дојдат, да го облечат тој дрес, да копнеат, да се покажат, едноставно да се афирмираат. Много е полесно да се афирмираш преку собствен клуб, отколку да бараш други средини, каде што треба прилагодување, да бидеш прифатен, одделен од дома. Така, јас секој пат велам, ебе, таков е примерот и со тебе, која надмине средината, кефи и на тренерот и на играчот да премине во друг по-респектабилен тим, каде што ќе има може да самиот играч да прикаже сето оно своје творештво и знаење, тоа е благодет и за тренерот негов, благодет за играчот, благодет за клубот и за самиот град. Ебе, беше ти во Шведска, беше во други клубови, што ќе рече кога играчот надмине својата средина, убава да премине во по-респектабилен, во по-горе клуб, каде што ќе дојде до израз неговите квалитети. Па тоа е се поврзано едно со друго. Добро рековте дека, нели, почнувате во една средина, кога ќе се надмине таа средина, веќе следуваат нови предизвици. Едноставно, затоа, пак ќе кажам, фудбалот е доста интересна работа. Некојаш, знаете, може да се направи некоја неочекувана грешка, лош избор на следниот чекор или некој може да отиде и прерано да проба да го направи тој следен чекор. Значи сето тоа треба една добра систематизација, една добра работа, едно големо внимание, голема посветеност за да се остварат сите тие и да се поклопат сите тие коцки. Може тим се ствара многу тешко и треба многу време, а многу брзо може да се расипат сите работи. Веќе сме во финиша да разговарам, ме интересира уште. Рековме на 10-ти тука некаде јануари ќе почнат подготовките, да или имате план програма каде ќе се одвиват, ќе има ли некаде тркнување до некое туристичко рекреативно место или во Каменица Саса или во Виница. Истото прашање за двајцата. Горан? Па ние ќе стартуваме во Каменица, значи потоа ќе видиме најверојатно правиме сега планови да заминеме надвор од Каменица, тоа најверојатно ќе биде до Охрид, ќе видиме ако успееме да обезбедиме пред се над превари. Значи, јас лично сакам, ако заминеме на подготовки, да имаме контролни средби. Да, акцент да ставаме на контролните средби, затоа што ќе има таму сериозни екипи, ќе можеме да видиме до кај сме, а и
формата се бруси секојаш преку надпревар и така да многу полесно ќе види за самите фудбалери, и мислам дека е потребно малку промена да ради знаеме како во еден припремен период е доста тешко, тешки тренинзи. Да се напълно тако да, значи сето тоа е составен дел и мислам дека добро ќе дојде ако успееме да обезбедиме. Карманов? Па на исти начин размислуваме и ние, значи сме во преговори да заминеме надвор од Виница во некои наши планови. Очекуваме да во тој период кога ќе дојдат тие пријателски надпревари, пред се да бидат контролни надпревари, да бидат исполнети со противници преку кои што ќе добиеме некоја форма, да не бидат само надпревари реда ради да ги одиграме и да едноставно сте го потрошили времето, а не сте добиле како фидбек, ништо. Подготовките, како што кажавме, 10-ти, после тоа, некаде после 25-ти, планираме да заминеме надвор од Виница. Дали ќе биде, најверојатно ќе биде Дојран. Има најава и за некоја друга дистанца, меѓутоа ќе видиме. Сето тоа се уште у преговори. У... Да. Сосеме за крај, дали имате нешто да дадете? Апел до гледачите, навивачите, до локалните структури, Козбаров? Па вака, значи, од моје лично име и од името на, на сите фудбалери на, на Слога, на целиот стручен штаб и на управата на клубот, пред се ние во претходниот период имавме една сериозна подршка од градоначалникот и Советот на Обштина Виница. Истиот тој градоначалник кој што беше избран сега дојде до промена на власта во Виница и тој ни даде безревна, ни дава безрезервна подршка во делот на финансиси. Во делот на финансии. Сега, минатата недела, имаше гласање за буџет на Обштина Виница. Предвидени се финансиски средства поголеми во однос на минатата година, значи за 2022 година финансиски средства. Во оваа година, исто така, фудбалскиот клуб Слога Виница се надева и на висината на тој ваучер од Агенција за спорт и млади, кој што е многу важен за овие клубови. Така да со сите тие заеднички финансиски средства, се надевам дека фудбалскиот клуб Слога Виница ќе биде стабилен, цврст во делот на финансиската работа и мислам дека во тој дел нема да, да имаме некој си сериозен проблем. Во делот на фудбалската игра можам да обеќам на навивачите на Слога, на сите љубители на фудбал, дека ќе подготвиме екипа која што ќе игра активна улога во пролетниот дел од правенството. Здравков. Па еве, јас сакам јавно се заблагодарам на нашите спонзори. Значи, тука е Рудник Саса, Камена река, јавното предпријатие, Обштина, Обштина Каменица. Се извинувам. Значи, имаме и ние поддршка и од новиот градоначалник. Исто има промена на власта и таму, на претходната управа. Значи, сите кои беа инволвирани во целиот овој проект до сега, се надевам дека ќе продолжиме во исти ритам и од сега по понатаму, бидејќи моментално достигнавме едно ниво кое што треба само да го надоградиме. Навивачката група Багери, кои се секаде со нас, општо другите љубители на фудбалот, целата јавност во Македонска Каменица, па и во Македонија. Да се заблагодарам и на ете на сите кои ни дават без резервна подршка, значи надворот Каменица, во нашиот роден град Штип, нели, Фалангата, наши пријатели, соработници, бивши соиграчи. Така да, мислам дека полека, но сигурно ќе се фокусираме на тоа што не очекува во пролетниот дел. Се надевам дека ќе продолжиме во исти стил, бидејќи само така може да ги предовиеме сите овие луѓе кои ги спомнав да видат дел од нас, да ни дадат истата подршка, па, и, па дури и поголема. Се надевам и на крајот се надевам дека ќе ги израдуваме и ќе ги исполнеме нивните желби. Да. Спортската редакција на Емна телевизија, ви ги честата престорите на новогодишни божегни празници на вас како шефови на стотите штабови, на целокупното раговство, на новивачите на Каменица Сасе и на Слога Виница. Останувам отворени за соработка со сите екипи на Истокот, преку вакви емисии, преку директните преноси, да доловиме сликата од добриот стар Исток. Јас ви благодарам на гостувањето со надеж дека повторно ќе се сретаме во ова студио во некоја следна прилика. Благодарам. Благодарам на вас. Драги гледачи, тука е крајот на оваа емисија. Благодарност до моите гости Гора Здравков и Никола Кузбанов.
До следно видување, до спортска емисија. Останете со здравје и уживете во спортските програми. Пријатно!